Основниот суд Скопје 1 прераспореди десетина судии кои работеа на кривична материја во Одделението за прекршоци. Судијката на претходна постапка Весна Димишкова, која што издаде наредба за претрес во предметот Тврдина и за претрес во УПК, заминува во Одделението за малолетници. Доскорешниот претседател на судот Владимир Панчевски и судијката Лидија Петровска, во јавноста позната како Сваровски судијката, се именувани во Советот на судии за организиран криминал, дознава Нова ТВ од извори во судот. Со символично делење на јубилејниот 5000-ти број на весникот Вест, новинарите и медиумските работници во Вест, Утрински и во Дневник го одржаа петтиот ден од штрајкот, што денеска ќе трае 6 часа. Тие денеска добија поддршка од исклучените синдикати од ССМ, УПОС, СИЕР, СУДКОС и Агросиндикатот. Утре во 19 часот по европско време НАСА на пресконференција ќе најави откритие вон нашиот сончев систем. Информацијата е за екзопланетите или планети кои се во орбитата на друго сонце, за кои научниците веруваат дека се единствената надеж да се најде живот на друга планета.